Во организација на Министерството за локална самоуправа и UNDP се одржа консултативен настан за унапредување на меѓуопштинската соработка со учество на градоначалници, институции и партнери. Иако законот е замислен како инструмент за надминување на јазот меѓу помалите општини и оние со поголеми административни и финансиски капацитети, токму општините со најголема потреба се соочуваат со ограничени ресурси и недоволни капацитети за самостојно воспоставување на вакви форми на соработка. Посочи министерот Перински во своето воведно обраќање. Во рамки на панел сесијата обраќање имаше и директорот на Центарот за развој на Источниот плански регион, Трајче Здравков. Воглавно се осврнавме на улогата на центрите за развој кои што имаат, односно детектирањето на заедничките интереси на општините и потоа изнаоѓање на општини кои што ќе аплицираат заедно преку центарот за решавање на тие проблеми, дали би биле од областа на инфраструктурата, водоснабдувањето, унапредувањето на отпад или слично. Целта е поголема искористеност на ресурсите за проекти од општините, од националните и европски проекти. Ги дадовме примерите на меѓугранична соработка која што имаат општините, веќе се реализираат повеќе проекти од таа соработка, исто така и од ЕУ фондовите, ЕУ програмите, така да имаше една плодна дискусија каде што, еве, повеќе институции ги дадоа своите мислења како може да се унапреди меѓуопштинската соработка, а со тоа да имаме и поквалитетни услуги за граѓаните во регионот, но и поголема реализација на проекти, поголемо искористување на средствата кои што ги нудат и националните и европските програми.